Здраво, све клучно, повторно зборувам за една спортска тема која се одвиваше во претходниот период, а тоа е Лабин Хандбал Кап, односно Лабин ракометен куп во Хрватска во Лабин, каде учествуваше наш тим, покрај домаќините од Хрватска и тим од Словенија. Вкупно учествуваа четири тима, наш тим, два од Хрватска и тим од Словенија. Се играше во формат секој со секого во три последователни дена, за да игра, нели, секој со секого. Станува збор за натпревари од пријателски карактер, немаше пренос на телевизија, за жал, требаше да има. Тоа беше да се види формата на тренерите за играчите. Обично овој турнир се игра еднаш годишно. Мислам дека дава да има публика. Се надевам дека во иднина ќе има пренос на телевизија, на наша телевизија, на наш јазик, ќе има повеќе наши тимови и дека ќе го освојуваат овој турнир. Пред ова кратко вклучување, нели, беше само за овој турнир да го најавам, пред да се одјавам од ова обраќање, ја потсетам да кликнете на subscribe, да лајкувате, да коментирате, да споделувате и се разбира да навиваме за нашите спортисти. До нареден пат, поздрав!